Грозјето да се плаќа по шеќерни единици, бараат лозарите. Според предлог цените изготвени од лозарските здруженија, колку повеќе малигани содржи грозјето, толку повисока треба да биде цената. Така, на пример, за најзастапената сорта Смедеревка се бара цената за најниска шеќерност од 16 малигани да се откупува по 13 денари, за 17 13,8, за 18 малигани 14,6 денари, за 19 15,4, за 20 малигани 16,2, додека за највисоката шеќерност од 21 малиган цената да изнесува 17,06 денари за килограм. Според калкулациите на лозарите, цената на вранецот како најзастапена црна сорта на грозје за 18 шеќерни единици да изнесува 15 денари, за 19 15,8, за 20 16,6, за 21 малиган 17,5 денари, за 22 18,3 денари за килограм, со постепено зголемување на цената за секоја шеќерна единица, при што за 23 малигани цената според нив треба да достигне 19,17 денари. Ова е предлогот на лозарите, но каква е математиката на откупувачите, сѐ уште е нејасно. Единствено се знае дека годинава лозјата се со помал род поради присуство на пламеница и пепелница. Тоа е голем проблем за лозарите, кои се надеваат дека штетите ќе ги компензираат со повисоки откупни цени.